Приказната за Шехерезада. Си живееше еднаш во древното персиско кралство еден сакан и почитуван султан, кој владееше со своите поданици праведно и великодушно. Покрај него беше неговата жена, која тој искрено ја љубеше, но која, за жал, не му возвраќаше на неговите чувства со иста мера. Всушност, еден несреќен ден, кога султанот се врати неочекувано порано од лов, ја најде султаницата во прегратките на друг маж. Ова предавство му го скрши срцето на султанот и му го исполни со толкав незадржлив бес, што без двумење тој нареди двајцата предавници да бидат погубени. Сепак, незадоволен од неговата одмазда и убеден дека сите жени се неверливи и лажливи, тој објави: секоја ноќ ќе земам девојка една да ми биде жена моја, а следното утро ќе ја погубам, ќе плати со главата своја. Целото кралство го обви црн превес на тага и неизвестност. Сите родители на девојките кои беа стасани за мажење живееја во страв дека нивните ќерки може да бидат избрани како невести на султанот. Бидејќи никој не знаеше колку долго страшниот декрет ќе биде на сила, дури и раѓањето на женско бебе стана тажен настан за семејствата. Неколку години поминаа и конечно прекрасната Шехерезада, најстарата ќерка на големиот везир, пристигна во палатата. Покрај тоа што беше мощна, привлечна млада жена, таа исто така имаше прочитано многу книги и во разговорите секогаш ги воодушевуваше незините соговорници. Незиниот татко и беше особено наклонет. Па тој беше ужаснат кога Шехерезада, која беше наумила да ја запре таа крвава традиција со султановите невести, му ја кажа својата одлука. Ќе му бидам жена на султанот и веќе ниту една невеста нема да биде погубена. И покрај упорните обиди на татко и да ја разубеди, девојката не отстапи од својата намера. И толку многу настојуваше да ја оствари, што на крајот големиот везир се согласи да му ја понуди на султанот како негова невеста. Неговото височество беше веднаш восхитено од убавината и од интелигентните очи на девојката. Па прифати да се ожени со неа, но и рече: но имај наум, и ти ќе треба да платиш со главата своја, како и секоја друга невеста моја. Шехерезада не си го повлече дадениот збор. И така, неколку дена подоцна беше одржана свадбата. Ноќта, кога султанот побара од неа да си ја каже својата последна желба, таа му одговори: она што најмногу го сакам јас, господару мој, е да ја видам сестра ми најмила во овој час. И така, на најмладата ќерка на везирот, Дунизада, беше дозволено да ја види Шехерезада уште еднаш. Ни солзи младата девојка ја преколнуваше својата постара сестра да ја раскаже за последен пат една од незините прекрасни приказни. Заинтригиран, султанот се согласи. И така, Шехерезада почна да ја раскажува својата приказна со мек и милозвучен глас. На султанот многу му се допадна незината приказна, затоа што беше приказна за љубовта, верноста и храброста. Вредности во кои скоро и да не веруваше по предавството од неговата жена. Делумно поради тоа што беше љубопитен да слушне и други приказни, делумно поради нижните чувства кон Шехерезада кои процветуваа во неговото срце, султанот реши да не ја погуби уште еден ден, па потоа уште еден, па уште еден, и така 1001 ноќ. Откако таа ја раскажа својата последна волшебна приказна, девојката му рече на својот маж: се уште ли ги мразиш на светов сите жени? Се уште ли твоите невести смрт ги чека? Зар не се смени? Смевнувајќи се милосливо,
Султанот ти одговори: ти влезе во срцето мое како гулабица кротка и мила. Го избистриша бресот од него и го замени со љубовни крила. Во меѓувреме, и Шехерезада се беше заљубила во султанот, па кога ги слушна овие зборови, таа го пригрна нежно. Од тогаш, двојката живееше среќно, заедно во љубов и хармонија до крајот на нивните животи. Приказните на Шехерезада пропатуваа низ целиот свет, од збор до збор, од уста до уста, и беа предавани од една на друга генерација. Ако сакате да ги прочитате најубавите приказни на Шехерезада, оваа книга можете да ја најдете во продажните места на просветно дело.